Ќе водиме сериозна борба со неформалната економија, со што би се прибрале што е можно повеќе буџетски средства во буџетот. Ценам дека повремените и сезонските работи се навистина значајна улога во нашата држава, бидејќи треба да се стремиме на што поголема заштита на оние работници кои што се така наречени сезонски работници, па така би се создало можеби една пофер и поконкурентна, поголема конкуренција на пазарот на трудот, сѐ со цел да ги задржиме овие работници во Македонија, а не некаде во странство. Се поедноставува постапката за работно ангажирање на лица за повремени и сезонски работи во одредени дејности кои што досега не беа опфатени со позитивните законски прописи од сферата на трудот. Мислам дека е особена и суштинска важност дека со овој закон може работно ангажирани да бидат следните лица. Лице кое што е невработено, лице кое што е вработено, самовработено лице, студенти, пензионери освен за неспособност, странци со регулиран престој, но и одредени други лица кои што под овој закон се опфатени. Тоа значи дека истите овие лица кои што ќе бидат ангажирани по овој закон, ќе бидат заштитени од Агенцијата за вработување, но и ќе имаат можност ова дополнително ангажирање да го, ете, би кажал, искористат со тоа што ќе има и за нив платени придонеси. На ваков начин, ние ќе можеме да го зголемиме стандардот, да го зголемиме бројот на лица кои што се работно ангажирани, како и да дадеме можност и на невработените, но и на вработените, и на пензионерите, и на студентите да бидат работно ангажирани.